li mi je prijatno, da li mi je ugovo. Опуштено. Евене назад во студиото на Македонија денес продолжуваме и имаме навистина интересна содржина со која што ќе разговараме за еден настан кој што пред две недели се случи во главниот град по четврти пат Скопје челендж, натпревар на екстремни спортови, нешто што навистина знае да го привлече вниманието, да привлече голем број на посетители и на публика, но пред се и натпреварувачи кои што дојдоа да ги одмерат своите сили и своите способности кога станува збор за екстремните спортови. По четврти пат во Скопје и за сето ова ќе поразговараме со дел од организаторите на Скопје челендж, еден од основачите, Виктор Василевски. Добар ден и добре дојде. Добар ден, добро ве најдов. И Дарко Масларковски, Блабла телевизија, која што се приклучи пред две години на овој настан. Добар ден и за тебе, Дарко. Благодарам за поканата. Се надевам дека ќе биде интересно за сите гледачи на 24 да се запознат малка повеќе со овие урбани спортски случувања во нашата земја и во Скопје. Да, а ги има овие урбани случувања, иако можеби медиумски не се толку покриени, не се толку познати, сепак младите се трудат секој момент слободен и секој начин да го искористат да бидат дел од овие урбани случувања и екстремните спортови да бидат навистина нешто што и нас ке не спојува со другите градови во Европа и во светот. Па колку сме на чекор до нив? Па сме на чекор, значи ете, можеби кај нас малце потешко иде тоа. Меѓутоа сме на чекор врз база на тоа што веќе повеќе странци доаѓаат кај нас, се уклучуваат во нашите организации, односно да се надпреваруваат, значи земаат учество во Скопје челендж. Ние сме оделе во странство, сме се надпреварувале повеќе пати со младите скейтери и байкери од Македонија. Значи сме правеле контакти, сме ги одржувале тие контакти и значи сме имале план да се случува и нешто такво кај нас како ние што сме биле таму надвор и така. Тоа беше поттик да се организира Скопје челендж пред 4 години за прв пат. Па колку има промена во тоа како беше пред 4 години и како е денес, односно на последниот натпревар? Значи има драстична промена врз база на тоа што имаме значи скейт парк кој што е со соодветни стандарди за да може да се организира таков ивент. Издействувате да добиете таков скейт парк? Па да, бевме, имаше пак ја напомена многу пати сум кажал, значи имаше денот на идеи. Бев јас лично таму, значи презентирав пред премиерот тоа, значи дека ни треба таков скейт парк кој што нели го има секаде и на Балканот и во Европа. И го направија скейт паркот, ги добивме условите и веднаш, истата година, почнавме да организираме ивент. Колку натпреварувачи имаше оваа година? Имавме само околу 30 на странци, мислам, и имаше... Па, во двете категории, сигурно, повеќе од 80 натпреварувачи, меѓу кои имавме и девојки. Тоа гледам сега, сакам да прашам. И доста млади. Доста млади учесници оваа година, минатата година немаа храброст, ние ги бодрефме и викавме, ама ајде, знаеш, едниот ден е квалификација и другиот ден е финале, барем во квалификација возете, зашто? Нема страм, знаеш, они ги гледа овие посериозниве спортисти, какви се трикови може да направат и малци им беше незгодно. Меѓутоа, оваа година морам да напоменам дека доста млади зедо учество, дори имавме и еден 7-годишно дете, кој зема учество во ова, неколку млади байкери кои што имаат по 10, 11, 12 години и извозеа многу добро, честитки до нив за храброста, исто така и неколку девојки од Србија и од Бугарија, за кои специјално организиравме некако надпровар, меѓутоа, бидејќи не може да се сврстат во истата категорија, направивме да возат посебно. Исто така и оваа година дојде Немања. Тоа е едно момче со инвалидска количка која што вози екстремно. Он оваа година и се запозна со неговиот херој, кој што е пионер во тој спорт, значи се вика Арон. Арон, да, од Америка, а Немања од Србија, вторпат оваа година повторно дојде да се дружи со нас, исто така направи неколку трикови, неколку возења. Мислам дека е одличен евент, ние и за тоа се вклучивме, бидејќи недостасува овакво нешто во Македонија за да се прошири таа урбана култура. Имаше многу учесници, имаше многу публика. Времето не послужи, што е многу битно за организирање настани на отворено и се помина во најдобар ред. Единствено едно што како мана си го земаме на себе како организација што не успеавме да собереме доволно средства за да има поголем награден фонд, бидејќи со зголемувањето на наградниот фонд автоматски привлекуваш сериозни надпреварувачи, сериозни
возачи, како што ги викаат, и со самото тоа добиваш на атрактивност. На, затоа би апелирал до сите, и до институции, до компании кои што не ретко ги користат скейтерите во своите рекламни материјали, постери, да, а оваа година за Таја со поддршката, реално имавме град Скопје како покровител кој што даде 30.000 денари за овој настан, и го имавме XMKD кој што даде 6.000 денари, нели даде и дополнително бордови, да, маички, дуксери и такви работи, и тоа е стварно за една волку голема и битна манифестација. Јас барем така ја сметам дека е битна манифестација која го покажува карактерот, дека не назадуваме од било кој друг центар. Тоа е стварно премалку и добро е, задоволни сме што и со толку малку средства успеваме да сепак да го организираме, гостите да ги пречекаме убаво, македонски достоинствено, нели, да не им фали на никого да ништо. Да. Па тие веќе доаѓаат, ова на некој од нив им е можеби четврта година, да, од самиот почеток. Со гостите од Бугарија при разговорите, Грција е многу понапред од нас, со Србите сме тука, понапред сме од Бугарија, која што и самите возачи од Бугарија кажуваат дека самиот евент е на многу поголемо ниво од тие што се случуваат там. Да, во секој случај на вистина интересен настан да собере многу млади личности кои што сакаат да бидат дел од урбаната култура и да ги пробаат овие екстремни спортови. Рековме дека сте задоволен од скеј паркот кој што го има во Скопје, но што правиме, Виктор, со останатите градови, кога што има млади кои што можеби исто така сакаат дел од овие екстремни спортови, кои што сакаат да пробаат, имаат талент за тоа и немаат страв, затоа што претпоставувам дека за овие спортови треба да се нема толку многу страв, иако стравот мора да постои барем во мала доза. Така, да, велат. Вистина ли е дека треба да има малку страв? Да, да. Стравот, како ви кажат, стравот го чува лозијата, да, нели? Кога возиш скейт и кога си фокусиран на тој, кога размислуваш како би можел да паднеш или како би можел да го направиш трикот да се надминеш себе, значи, стравот е оној кој што тебе те води, значи, до успехот. Едноставно, само мислиш на тоа како ќе успееш. А кога станува збор за во останатите градови, значи, да се развива оваа култура кај нас, го повлековме, значи првиот чекор го направивме и идеме напред. Заинтересирани се другите да следат. Да. Е, да, во прилеп минатата година бевме и можеби и оваа година повторно ќе идеме. Има таму скейт парк, не би го нарекол, има обид за скейт парк, меѓутоа има па прилеп многу убави места за стрит райдинг, што ја начнуваме другата тема, што да испромовираме нешто ново, нели, ово е изминато. Сега во недела на први, Виктор, ќе се одржи? Да, на први ќе се одржи првиот стрит челендж, односно One More Try се вика, као пробај уште еднаш. Тоа е Cash for Tricks, као правиш финте и добиваш 50 денари или 100 денари или во зависност од трикот. Добиваш даска, маечка, мислам, тоа е во организација на XMKD. Во организација на XMKD, не, XMKD, Grindhouse, Kiro, сите сме... Сите заедно, да, сите кои што се дел од овој спорт. Мислам дека ќе биде доста интересно. Локацијата е? Локацијата е кај опера и балет. И, на новиот плоштад, да. Да, и после тоа, тоа е првата фаза на натпреварањето. Истиот ден, втората фаза, односно вториот ден на натпреварањето е кај Камениот мост, меѓутоа не од страната на плоштадот, туку од страната на Турската чаршија. Значи, 1. октомври? Да, во недела. Во недела, да, во колку часа започна овој челендж? Па, 10-11, ќе бидеме таму сите собрани. Сега, во зависност, може во 2 попладне да почнеме да се загрееме, да се наместиме таму и се... И значи, во однос на финтите и техниките кои што ги имаат, некој може и добро да заработи во недела? Па, да, може да заработи за едно пиво. Во секој случај, да, интересна дружба и поттик да се соберат сите љубители на... Би сакал нивото да се зголеми? А тоа е само возможно доколку постојат сериозни поддржувачи. Како сепак би посакал и ја и Виктор со Grindhouse и со Блабо ТВ веќе работиме на тоа да пробаме да формираме клубови, федерација, да биде сето тоа на малце посериозно. Скетбордот веќе 2020, извини што те прекинувам, скетбордот 2020, да не заборавам мислата, е олимписки спорт, каде што ќе се одржува во Токио. И постојат ли шанси од кај нас, некој може би... Секојаш постои шанса за се, јас сум оптимист цел живот, значи буквално и за тоа истрајам. Имаме добри возачи. Да, имаме возачи, јас сум носел деца млади, што освојувале второ, трето место во меѓународни надпревари, и сум горд на нив.
и исто така и нивните родители ги поддржуваат. И доколку успееме да го направиме тоа што сме го замислили, а верувам дека ќе успееме, јас сум сигурен, па ќе кажам. Да, успееме. Да, значи не може да не успееме, идеме до крај. Ги зијаме децата и правиме машинја, ние ги носиме надвор да возат. Ние ви ја даваме поддршката и секако тука како медиум ќе следиме се што е интересно и што се случува со вашите активности. Велите дечиња, сега родителите ги носат своите деца, рековте дека и на самиот овој натпревар имало доста мали деца кои што пробуваат, па како родителите реагираат на тоа? Ги носат, многу интересна анекдота се случи, една мајка бидејќи прво возеа скейтерите, а после BMX байкерите, една мајка на едно дете што сакаше да учествува, беше 8 или 9 години, вика, ајде, кога ќе започнат овие со BMX да возат, му се спие, вика, се нервира, неќе да си оди дома, неќе да си оди дома, вика, сака да вози, а веќе му се спие, вика, почнува да кенка, дајте, вика, да убрзаме, викаме, господи, сега таков е редот. Работам со деца, мислам, на мој пријатели, луѓе, вака, што ги знам, нивните дечиња сака да возат скейт, и работам со нив, ги учам да возат. И верувате ми дека има повеќе од 10 деца мали, значи помали од 10 години, кои што ги спремам, возат и правам видеа со нив и стварно се талентирани. Многу е жалосно тоа, значи тој талент да не го подржиш, пошто знаеме дека сите кај нас како идат работите во одделот на спортот и на сите други попратни или нормално општествени работи, дека талентите ги има, ги има, ги има, и кој ќе ги пресече некој, ги нема. И се после джабе. Залудно. Тоа обичајно некаде се случува околу тие тинеджерски години, и односно запишувањето на факултет, кога веќе може би и се нема доволно подршка и финансиска за да се продолжи, па мора да се одлучат. Не треба, за скейт не треба финансиска подршка, посебна некоја, не знам колку пари. Да. Скейт само треба добра волја да го донесе детето да вози, да се контактира со нас. Добро, за тоа, ама конкретно за нешто професионално, секако Виктор дека треба подршка. Тука се спонзорите. Јас секогаш велам, како се наоѓаат ли подржувачи? Како што бевме во Хрватска, Билоч ни беше спонзор. Ни покри трошковите Билоч. Значи можеме ние да најдеме компанија кои што ќе ни покријат трошкови на запатување за натпреварување. Значи тоа никој од џеп не дава пари. Ние наоѓаме спонзори, ете XMK, Dropin ли е, ќе одиме ќе побараме спонзорство, дајте ни даска патики за децава, идеме на натпревар, веднаш ќе дадат. Значи подржува. Каде може да ве најдат децата и сите оние кои што сакаат да научат да како? Много лесно на социјалните мрежи. Имаш контакт, може да пишат. Има ли клубови кај нас? Па нема, сега ќе основам. Има здружение, значи Grindhouse, како здружение регистрирано, меѓутоа има Facebook, имаат Instagram, контактираме, комуницираме, се наоѓаме на возење, се наоѓаме во скейт парк, во парк, било каде. Значи дека ќе се развие можеби и таа клубска култура, па да има повеќе клубови кои што меѓусебно ќе се натпреваруваат, ќе значи ли тоа нешто повеќе за овој вид спорт? Па јас мислам дека тоа е единствениот начин како посериозно би го сватиле луѓето овој спорт. Секако дека не можеме ние двајца и за тоа избориме со сите дека треба сите заедно тоа да го направиме. Ние сме сега во тек на реализација на регистрирање на првиот скейт клуб. Скопје скейт клуб, би се викал, и се надеваме дека би имало и во Прилеп, во Битола. Ке ви треба конкуренција? Па, конкуренцијата е здрава. Да. Доколку би имало повеќе надпревари вакви, 3-4 во годината, секако дека и за нас како организатори тоа ќе значи дека, нели, кога ќе го видиме на конкурентите надпреварот, затоа што ние, Виктор, најпрво кога се запознавме, ние го следевме како медиум, нели, втората година на одржување и беше фасцинантно за нас. Ни покажуваше што се случува во Хрватска на Панонијан Челлендж. Значи, реално зборуваме за мали финансиски средства. Еден клуб ракометен да одржуваш се, нели, милиони во прашање или фудбалски клуб. Јас верувам дека со 20.000 евра може да се формира репрезентација на Македонија, и може доколку тие пари се вложат и во дополнително, значи не е само да се изгради, треба да се одржува тој скейт парк, треба да се изгради нов или овој да се прошири. Мислам, постојат можности. Тој Панонијан Челлендж е веќе таму луѓето се борат за поени за Олимпијада. Зошто тој истото да не биде и во Скопје? Ние минатата година имавме двајца судии кои што имаат ФИС лиценци, кои што може да доделат ФИС поени за некој учесник да дојде до Олимпијада. Имаме млади надпреварувачи, мислам возачи, кои што се стварно преталентирани и не престануваат со својата надоградба. Ја, бидејќи не сум толку вклучен во самиот спорт и во самите сите тие дружби,
кога ги видов неколку месеци пред надпреварот, што ги знаев тие деца што возеа изминатата година, мислам прогресот е евидентен, ама тоа не се случило со тоа што они играле видео игрички. Тоа било така заради тоа што тие деца секој ден се на скейт парк, секој ден се на во парк, мислам на како велите тоа на Сепариња. Ни зградот може да ги забележат луѓето. Мислам дека само треба поголема подршка и од институциите, и од компаниите, и се надеваме дека во идните изданија ќе направиме евент со кој што ќе биде горда цела Македонија и поширок. Се надевам дека сте на добар пат и како и вие самите верите и направите веќе првите пионерски чекови, чекори. Скопје челендж по четврти пат се одржа. Веруваме дека и првиот клуб кајда е ќе биде регистриран и дека сето тоа ќе добие малку се поголеми размери за да има се подобри и подобри резултати. Виктор, за самиот крај? За самиот крај. Нишо, да не следите медиумите, вие сте ни подршка, тоа е тоа. Значи, компаниите се тие кои што тие се одлучуваат што ќе прават со нивните маркетинг агенди. Меѓутоа апелирам доколку се расположени не само да не викаат за нивните реклами, туку да не поддржат и за едни вакви ивенти да ги направиме на едно повисоко ниво. Да. Нека биде тоа обострана помош, вие за нивните маркетинг услуги, а тие за вашите услови во однос на тренирањето. Ви благодарам што денес бевте дел од Македонија Денес, што накратко разговаравме за овие екстремни спортови, за Скопје челендж. Се гледаме во некоја следна прилика. Благодариме на поканата. Благодариме на поканата. Се надевам дека ги запознавме малку повеќе гледачите на 24 и на Македонија Денес со овие урбани збиднувања во нашиот град. А на 1 октомври пред платото на Македонската опера и балет да дојдат сите, да ги погледнат сите оние активности, оние знаење и техники кои што ги имаат скейтерите, байкерите, сите оние кои што ќе дојдат да освојат некој денар во тоа навистина интересно дружење. Ви благодарам, драги гледачи, што и ја следевте денешната Македонија Денес. Се надевам дека бевме доволно интересни и забавни со гостите и со држините. Доколку беше така, ве поканувам повторно утре во 10 часот да бидете дел од нашата програма, а во меѓувреме следете на социјалните мрежи со кирилична подршка на Facebook и на Instagram. Македонија Денес достапна за сите ваши размислувања, желби за гости и содржини кои што сакате да ги погледнете во рамки на нашата емисија. Ви посакувам пријатен и убав ден. Останете со програмата на телевизија 24.